1:5. Со погодокот на Омар и Мери, Гачевски остана таму во судир со еден противнички играч. Шкендија со погодок во бардаровата мрежа само 6-6,5 минути по водечкиот погодок на Вардар. Избраниците на Ернест Ѓока доаѓаат до 1:1. Ќе погледнеме уште еднаш оваа акција. Многу мудро Алими во широчина. Е, беспрекорна реализацијата на Имери. Не можеше тука да спречи ништо Филип Гачевски.